Una му каде што ве оставевме, веруваме дека и ве наоѓаме во убав амбиент и уште по убаво друштво од оваа страна. Сања ни го подготвува она што... Готови сме. Професорот се зема улога на водител, јас се зема улога на домаќинка, си ги послужам гостите. Вие водителите може да дојдете следната мисија. Ние само на гости. Повели да го послужиме она што го подготвувавме ова утро. Дефинитивно господината Славевски ни ја зема улогата на водител, но затоа Сања беше одличен домакин и подготви. Повелете, послужете се. Послужам да. Прво дамата. Ето, господинат Славевски. Много хвала. Нависте. Богато да е со филче од озгора. Така е, со филче има. Ајвар, кога ја да, много бава изгледа прво. На здраве, да ви. Много е интересно кога го гледате процесот на една подготовка. Знаете, се работи за здрава храна. Има некоја храна, има една изрека. Во животот не треба да гледате како се прават две работи. Прво, закони за политичарите и второ, погодете, колбаси. А ова беше уживање и да се гледа, уживање да се перцепира и да се проба. За запоза сме служели муабети дека не е добро да гледаш како се прави. Секи видите дека сум лош глумец, не можам да изглумам. Нели после првиот залак, па она, нели, од Оливер Млакар, што памтиме ние по возрастните, па до нашите познати водители, но... Јас на брзинка само ќе знам дека ќе ве прашат што имаше внатре. Значи имаше едно авокадо, три варени јајца, еден мал крумит, се тоа во блиндер, пола лимон истискан и едно лажиче сол. Деците. Господине Славевски, дали ви се допаѓа? Много, много е убаво. Много е убаво. Посебно, да речем, јас сум љубител на авокадо и кажав на Сања, дека многу многу одамна на вистинско место прашат сум пробал гвакамоле, она што е кај на специјалитет, нели, во Аризона на така неколку држам километри од граница со Мексико, она вистинското, нели, така. Гвакамолето така, кај нас во Македонија знаеме да си го подготвиме, авокадо само еден домати, но успеваме да доловиме, можеби не, не, сигурно и тука има некоја има историја, како и во секоја друга работа. Така. Многу е вкусно, честитам. Не, здраве. Не. Така, ми дадовте идеја. Ове, ретко купуваме авокадо, но сега и маркетите ќе имат поголем промет од нас. Ево, авокадото денеска ќе достигне невисока цена. Ево, може би да, може би препорака, таму кај ше пазарувате да дадат некој дисконт. А ако ве вратат на министерска позиција, како министер за финансии од две во годините кога бевте, која би била мерката што би ја донеле денеска? Бидејќи ги спомнавме цените, ги споменавме маркетите, замрзнатите цени беа многу актуелни изминатиот период. Тоа не е добро. Тоа не е добро предолго. Јас пред неколку вечери бев на дебата со господинот Крешник Бекпеши. Тој е човекот заложен за тие замрзнувања и одмрзнувања. Политиката одмрзни, замрзни, како и во кулинарството, не е добра. Нели? Знаете, кога ќе одмрзнете еднаш месо, па повторно да го замрзнувате. Не бива. Не бива. Ова беше мојата чаша. Така, да се напием малку вода. Мислам дека се создадени услови пазарот, како што 25 години предходно си ги регулираше во најдобар начин работите да го прави тоа и сега. Затоа што видите, има еден феномен кој што ние, тоа и домакинките го разбираат, гледајќи ги цените по маркетите. Не се наивни трговците, не можете да им закинете. Она што им го закинувате, да речеме со ограничување на маржата или на цената на еден производ, те го надоместуваат со зголемување на цените на друг производ. Така. Така било од секогаш и во мое време кога имавме замрзнати цени на млекото, па немаше доволно млеко. И ако сакате да купите, веројатно вие се сеќавате на тие времења, ако сакате да купите литар млеко, моравте да купите и литар јогурт. Така. Јогуртот беше со либерализирана цена и беше многу повисоко од она што го платиле, така што станува збор за една илузија, секое овој замрзнување, секоја интервенција на пазарот да се разбереме освен, нели, освен во некои околности како што беше пандемијата, ако е многу тешко да се донесе гориво, суровини за производство на електрична енергија, одредени видови храна, во тој случај има рацио, има оправданост за замрзнување. Так. Сега немаме никаква, освен популизам, една популистичка мерка, која што, верувам, и преодната, односно техничката влада ќе ја предложи се до изборите, освен популизам, нема никаква оправданост. Дори внимајте, се случува некојаш која ќе се стабилизира пазарот, а цените ги држите на едно, ово е релативно ниво високо што важило за предходно,
тоа им одговара и на трговците. Наместо да почнат да ги намалуваат, тие ќе се продаваат по таа цена. Некако долго време живееме во транзиција, долго време живееме во она што е рација и емоција и самите значи, одлучуваме. Вие ме прашате што би направил доколку би ме вратиле, не знам, мислам тоа е бака деликатно прашање, дали може некој да ме врати или сам да се вратам. Би препорачал, ако сега од улога на советник, би препорачал таква нели мерка да продолжи да функционира пазарот. Би се трудел за елиминирање до максимум на корупцијата, затоа што такви се околностите кај нас, треба секој ресурс, секој извор, барем до крајот на годината да ја преживееме, 2024 година, да се искористи до максимум, затоа што работите не стојат добро на финансиски план. Така. Ајде да зборуваме за убавите работи, за она што направи срекни, а некако тоа е семејството. Господја Новак, ако многу мине се сетат, вие кога ја родивте вашата керка и оставихте целата кариера настрана и се вратихте во родното место на живење во Охрид. Да. Во многу интервја велите дека тоа е најубавата одлука во животот. Најубавата, најисплатлива одлука во животот. Колку е сега Сара возрасна? 28 има. Так. Да. И тоа е инвестиција во иднината на своето дете и никогаш не се покајав, напротив, само бенефити низ животов чувствував од таа инвестиција. Навистина тргнав добро тогаш и со кариерата и со се, се вработив во театар за деца и младинци, тоаш по инакви услови беа во Македонија. Театрите се тепаа за нас за да не вработат. И влегов тогаш во новооформен беше театарот и убаво ми тргна Македонија може, ННРВ беше на почетокот, учествував, многу бев присутна. И кога ја родив, бидејќи секојаш кога жена ќе роди дете, веќе се менува, го остава собствениот живот. Настрана. И требаше да бирам дали да ја испратам во Охрид да ја чуваат баби или јас да ја гледам. Нема, тоа беше изборот. Се оставив и сега сме добри пријателки, тоа е добрата инвестиција и не знам. Но од друга страна пак се отвараат многу други аспекти. Во Охрид се отвори сцена на која што вие можевте да бидете дел благодарение на идејата на она што значи Слободан Унковски и драмското студио во склоп на домот Глигор Прличев, така да, да тука некако се наредија работите иако одлуката беше поинаква. Да, вот кога завршив со театарот за деца и младинци, кога завршив со театарот за деца и младинци, тогаш беше министер мојот професор Унковски. И отидов едноставно кај него, трупнав на вратата, како се случи да можам така слободно да влезам во влада. И така ми излезе во пресред, само ми даде идеја, тој отвори драмско студио. Така. Отворив драмско студио. И тоа ми беше втор добар потек во животот. Затоа што не само професијата која ја имам како актер, туку се испостави дека сум имала таленти за педагог и за пренесување на она што го знам. И работев многу плодно 10 години таму, на таков начин. И ете, баш вчера се сретнав со еден од ти, сега веќе маж, од тие деца кои тогаш ги поучував, и бев фасцинирана од тоа колку трага оставило моето влијание и мојот начин на кој што јас ги учев. И учествувам во дел од нивното воспитување во животот. Сега не сакам никогаш да го преземам воспитувањето на родителите кои го имаат. Меѓутоа, ние малце учествуваме доволно и бев многу пријатно изненадена, е мал збор. Значи, многу среќна, дури не ми се веруваше, се извинувам, утрив микрофонот. Дури бев изненадена како кои се тие добри работи, дури кога ги чув работите што сум им ги кажувала и како тоа се оплодило во нивниот живот, реков, добро е. Имам за што да се... Има трага. Да, има трага, имам за што да се чувствувам задоволна од одредени работи. И сега формирав ново драмско студио овде во Скопје. Работиме од ноември. Каде може да ви се обратат сите оние кои што би сакале или ги гледаат своите деца како идни актери и како некој кој што сака да го пренесе токму од вас да го црпат своето знање. Каде може да ви се обратат? Тоа е ХЕСЕД, Едукативен центар за неформално образование на Петар Попарсов, број 30. Таму ни се просториите и таму работам со дечињата. Тоа е плюс и друг едукативен центар. Има и разни други активности во врска со работа со деца, креативни работилници,
Како што спомена, да ги учат домашните да ги взимаме децата и да ги однесеме на дестинација за да нешто ги научиме. Сања, вие сте мајка. Ето, за жал се случува и раздалба во вашиот живот, но кога збориме за љубовта, не престанавте да верувате. Не, не престанав да верувам. Па и таа раздалба, како отворено кажувам и во медиумите, за жал некогаш доаѓа. Не дека советувам дека треба да се стигне до тоа, но советувам дека треба да се пробаат сите можни начини да се реши одреден конфликт, но ако дојде до степен каде што ни се разделуваат животите, начинот на размислување и делување, може би некогаш е и по-добро намирен и спокоен начин да се разделиме. Ние се уште си функционираме како семејство и они дел се уште имаат мама и тато кои најмногу ги сакаат на свет. И сосема нормално и убаво комуницираме и гледам на што е можно по-лесен начин да се преброди тој гап, кој не е ни малку едноставен, не е лесен, колку и да звучи едноставно и лесно, но со многу љубов од двајцата родители и посветеност, и здрав разум, и висока свесност, може многу полесно да се пројде низ истото и еве ние низ истото веќе мислам дека пројдовме и веќе и сме научени на новиот начин на живот. Во љубовта никогаш нема да престанам да верувам, бидејќи тврдам и знам и нечесто кажувам дека таа не е единствена движечка сила во животот. Ако го немаме љубовта и здравјето, навистина ништо друго не ни вреди, ни економијата, ни парите, ни заработката, ни платата. Ни театарот. Ништо, да. Нема да ни треба. Атрактивни и актуелни сте со новиот партнер кој што сте заедно и навистина мислам дека во медиумите повеќе се пишува за љубовта отколку за она што го правите и тој и вие во работата. Помалку се пишува за кошарката и за успесите кои што ги има или ги нема, а повеќе се пишува за тоа што ете Перо Антик го прави денеска. Кој е вашиот став за истото? Зошто е тоа така? Зошто е иако јас пробувам приватниот живот малку да си го, колку можам да си го скријам од медиумите, сепак е тоа неуспешно, ние сме мала држава и каде да се појавите премала и сите меѓу себе се знаеме. Мене ми е драго што ете, мислам дека нашите медиуми се желни, особено социјалните медиуми, се желни за некоја позитивна информација, каде има љубов, каде има некој успех. И јас навистина цело време константно споделувам, па и за спортистите, па и за кога има добра представа или било што, гледам да споделам нешто позитивно. Не знам зошто, веројатно тоа се склоп на многу околности. Нашиот народ се храни со негативни информации. Мене тоа не ми се допаѓа, иако не можам сама како Адинка, нели, да се борам со сите, но гледам колку можам да придонесам. Ги поддржувам медиумите што зборуваат за љубовта, за среќни резултати. И верувам дека секој од нас заслужува и треба да биде среќен. И дека среќен родител само може да има среќни деца. Така е, многу убаво кажано. Верувам дека и останатите се среќни родители, вашите деца, иако се сега веќе големи деца. Господине Славевски, колку се возрасни вашите деца? Па, керката родена 1986-та, значи наполни 38 години, на 17 јануари, а синот наполни на 3 јануари 35 години. Има еден куризитет во нашето семејство, вклучително сопругата, внуците. Јануари е тежок месец за мене. Не само заради тоа што нели, сите се трошиме повеќе за точекот на новата година, божикните празници, туку сите родендени, освен мојот, кој што е во септември, јас сум девица. Така. Сите се во јануари, па морам да штедам преку цела година за подароци, за да не се посрамотам. Енако, ова што го кажавте, Сања, ако може малку да коментирам, знаете, согласувам, тоа е вака, луѓето природно го прифаќаат. Ево, гледам јас по, и некој сум љубоморен, секојаш ме интересира кога имам некоја колумна, некоја изјава и така натаму, има, нели, нуматори, односно бројачи, колку има прегледи и така натаму, па имаат ранг на најчитани. Сигурно, нешто што е поврзано со вас, ке има 3-4 пати повеќе овој посетеност, гледаност, одошто она што јас го кажувам, па така. А инаку добро е нели кога луѓето се интересираат за добри работи, ме потсетивте сега, можеби не е
местото на една гениална мисла од драмите на Горан Стефановски, брутална, луѓето понекогаш сакат да слушнат за туѓата несреќа, да ја споредат со собствената, да им биде полесно. Но добро, овој на полето на театарот Горан Стефановски навистина сте извонредни театарски представи, а ако животот е убав, треба да цитираме одредена реплика, која би била? Од животот е прекрасен. Животот е прекрасен, да, извина. Така. Леле, не можам да се сетам, ама ме уловивте, да ме спремевте и да размислите. Да одамна. Ајде дека да ѝ дадеме малку време на готвање новак. Може да довршам. Мојка, јас оваа година во октомври ќе правам 40 години брак. Секоја вечер. Секоја вечер. Овај се оженив на 24 години и тоа го препорачувам на сите сериозни врски, нели? Дали се студентски, дали се средношколски и така натаму, немојте да чекате како сега што мислат младите дека треба се да средиме, да дојдеме. Да е средено, да имаме дом. Јас дипломирав во јули, летото 1983 година, по два месеци заминав на ослужување на задолжителниот воен рок. Додека го зборувате година... тоа, ми пративте фотографии кои што може да ги прикажеме. Воениот рок, младоста и се оно, бидејќи навистина ни пратите убави фотографии, да, така да додека зборувате, може да ги разгледаме и фотографиите. Добро, ќе треба да коментирам. Ова, ако може да завршам, мислам, поентата ми беше дека веднаш по цела година поминав на Косово, во Титова тогашна, сега Косовска Митровица, и по враќањето не бев се уште вработен, но беше известно, имаше конкурс на Економскиот факултет Скопје. Мојата, ова е... може да ја погледнеме. Ова е фотографија од денот, нели, кога заминав на служување на воениот рок, 7 октомври 1983 година, со мојата девојка, нели, Татјана, која што ми е сопруга. Сега, 40 години малко со вас. Е, да. Ние стапивме брак, нели, наредната година, 84-та година, кога се вратив од војска, нели, тогаш беше на некој начин и чест да се одслужи обврската спрема тогашната ни држава. Како што може да забележите, фотографијата во тоа време немаше фотошоп, е најверојатно малку ретуширана, малку сме разубавени. Знаете што сега? Не знам дали знаете, вие знаете што значи ретуширање, нели, тие техники тогаш, но тоа е тоа, нали, со нешто подолга коса, која што вечерта беше скратена на половина од она што го видовте сега, нели, затоа што веќе овој станав војник. И зборот ме беше дека станавте војник или да, е, една фотографија е во зимска униформа, тоа е ова, има уште една во летна униформа со кошула. Добро, не е битно. Е, ова сум јас на 9 месеци. Снимено во овој до плоштадот Охрид, на плоштадот како бебе во Баркон во Боројне бил напреден. Мојата Новак додава каде може во Баркон во Боројне. Во Боројне. Ова е фотографија од 1961 година, затоа што јас сум роден септември 60-та година. Така. Кој септември сте родени? 22-ти, последниот ден. Ова е мојата. Ова е сам покојна мајка, нели? Инако, моите родители стапили во брак 1950 година, но имале проблеми, неколку спонтани абортуси во текот на една деценија, знаете тогаш каква била здравствената заштита и така натаму, но сепак имале среќа по моето раѓање, нели, 1960 година, да имаат три машки деца. Так. Значи, секогаш треба да човек верува во себе си и да прави се за да добие што се вика она пород. Од тука да, ево, да откријам нешто што може би не е познато за македонска. Не, ретко е, се уште е ретко, малку е архаично името Трајко Трајче, макар што има и некој погодено, но многу ретко. Токму заради тие проблеми, нели, со зачнување и спонтани абортуси, од суеверие се верувало дека ево и името треба да се одбере Трајко, име Стојан. Тоа си имиња. Македонија, порано имињата се даваа со символика, се даваа имиња кои што некако го загубивме тоа, Трајко, так, за да трае и се останат... Ова е интересно, ова сме тројцата, тоа тројцата браќа, јас сум најстариот, нели? Насмејаниот, намуртениот е мојот среден брат. Што прават вашите браќа? Звонетиот е најмалиот. Така, во која професија колата се тие? Колата не е наша, тоа е на мојот покоен тетин од Битола. Ние никош не сминале моите, не можеле да си приуштат купување на автомобил, макар и некој е старо фичер на времето.
Така сме живееле со една плата, мајка ми само некојаш сезонски подработувала. Овојот средношколските денови, јас сум крајно лево, со другари од класот, од гимназијата Климент Охридски, економските паралелки. Така, едно добро друштво, или се уште одржуваме контакти со повеќето од нив. Ова е матурската вечер во хотел Десарет. Прв пат облеков костум, најнешно модело, купено во стоковната куќа Беко. Дојдовме овај од Охрид, неколку другари, не знаејќи како да се движиме ни Скопје, се истоваривме на старата автобуска станица и овај, ево, требаше да биме дотерани. Со мојата класна, овај Олга Арнаудова, предаваше англиски јазик. Видите, јас два пати сум бил во униформа. Ова е по завршувањето на прва година на факултет. Имавме, тие што студиравме факултет, бевме обврзани три недели да одиме на така наречена предвојничка обука. Исто како војник. Ова е во бившата касарна, сега веќе не постои, во Битола. И тогаш на некој начин основните вештини ги стекнавме и после уште една година, како што кажав, по завршувањето на факултетот поминав на Косово. Така. Ако имате уште нешто, ево ја таа во летна униформа. Споминавме две униформи, да, една летна, една зимска. Ова е летната униформа во некој фото дукен во Митровица, Титова Митровица тогаш. Е, ова е моето прво роденче. Керката најверојатно е ова 86-та година, таа е родена во јануари. И како што може да забележите, сум бил слаб како молив, што би се рекло, но и ние мажите поминуваме низ фази андропауза имате вие. Така што е, ова е при една посета на Јапонија, студиска посета, три недели поминав таму со една група на млади југословени тогаш 1988 година. И како што нам ни се екзотични или луѓето од надвор, јас сум бил интересен. За ова, оние кои што? Ова група на ученици на железничка или метро станица посака да се фотографираат со мене. Ето сум јас на 28 годишна возраст. Ова е јуни 88 година. Господине Славевски, интересно е ни со вас разговорот, може мислам дека вие да ја земете мојата улога и да сте водител да. На Здраво Македонија, бидејќи уште ова кога имате... кога станав збор за слаб како молив, 1986-87 година бев на магистерски студии на Калифорнискиот државен универзитет, така. Северно од Сан Франциско во Чико, Калифорнија. Е, тука има една работа која што беше голема жртва моја и на мојата сопруга. Ние, како што кажав, керката беше родена, керката беше родена во јануари. И јас на некој начин бев детерминиран за професијата, се разбира за усовршување, и заминав сам. Една година бевме разделени. Керката, керката растеше. Па, немајте, малко се тешевме, ова е на университетот Беркли. Не, па половина од стипендијата ми одеше за телефонски разговори. Нели, беше премногу овај скапо, релативно мала овај стипендија. Но керката имаше 7 месеци, малку се тешевме, ние имавме голема помош, поддршка, живее во близина, беа витални, незините родители, моите живеја во Охрид. Како и тогаш и денеска родителите да. Се најбитни за поддршката, и но бидејќи немаме тече, кратко време. Се тешевме со сопругата, затоа што керката јако бебе, нели, беше навикната со овај со бабата, дека сопругата ќе може да дојде барем на еден месец, но одлучивме дека тоа е неизводливо, чекавме, се врати во јуни 87 година. Мислам, праќавме слики тоа, немаше ниту Skype, ниту интернет, ништо. Фотографии, да малку бидете во контакт, да слушне гласот. И има тука еден интересен момент, кога ме пречекаа на аеродром, нели, овај 87 година. Љубинка, ќерката, веќе беше 17, сега сум малко емотивен. Беше 17 месеци и дале букет, се срча, нели, со букетот и се врати, се срамеше. Така. Овај, да. Ви вратив на многу емоции, да. Дури ви затрепери гласот на сцената на која што се сетиште во моментот. Прто така се да... случува и две недели не можеше да ме погледне. Так. Се криеше. Така, ве вративме на многу емоции, но ќе ја навратив и господијата Новак да сите они емоции, се оно што значи младост и време на кое што ќе се сеќаваме, ќе погледнеме некоја фотографија и од вас и од оно што значи театар и сцена. Да. Ова е екипата, дипломската представа ни е ова.
професор Любиша Георгиевски не водеше во четврта година. Ние бевме една од неколку години експериментални генерации. Имаше па првите две години не водеше Владимир Милчин, трета година не водеше Слободан Унковски и четврта година не водеше Любиша Георгиевски. Ова ни е фотографија од дипломската представа од Молиер, леле, не можам да се сетам, се извинувам на... Молиер, Свадба на Фигаро. Госпоѓа министерка, навистина, во вашата театографија има плеада на представи во кои што сте била дел. Да, и така, генерално комедии. Ова ни е екипата, мислам, истите сме ние, ама еве со професорот Милчин сме овдека, кај мојот колега Трајче, кој почина скоро во Кочани, сме таму снимени, бевме на ДАФ. Фестивалот на аматерски театар и представивме нешто од програмата која учевме на факултет. И многу убав спомен ми е оваа фотографија. Ова се првите скомрахи. Тоа беше фестивал, овдека уште бевме Југославија, пред распадот на Југославија е ова, 90-та година. Тука на сликата сме дел од класата, тогаш Слободан Унковски не водеше, мислам дека е 90-та година, да. И а дел овдека десно се колегите од Босанската академија. Скомрахи беше оформен како фестивал за драмските академии на ниво на Југославија. Така. И ова беше првите Скомрахи беа ова. Многу убава иницијатива, мислам дека ја останате до денес. Иако ете не сум во тек. И ми е многу убав спомен и тоа е исто така. Така, имаме и убави работни фотографии, односно фотографии каде што сте дел од театарската сцена и дел од оно што луѓето се навикнати, барам кога верувам да посетуваат во... Еве ми ги дечињата од драмското студио сега. Ова е фотографирано сега скоро, на 18 декември. Ме радам дека се различни генерации на деца кои што се дел. Да. Па уживавме, им го пренесувам здаењето кое е потребно. Знаете, не ги подготвувам. И не ми е целта на драмските студија да ги подготвам децата да имаат професии само поврзани со сцена или филм или камера. Тоа е необходно за сите професии кои се поврзани со настап пред јавност, пред група и за водење диалог. Јас лично имам замерка на нашиот менталитет во Македонија, ние немаме култура на диалог. Ние не го почитуваме, дури во очи не гледаме. Многу повеќе тој и трпеовски менталитет на подлажнување, на да се снајдам и ми е многу криво заради тоа. На импровизација. Да. И на немање. Да, и многу затоа она што сакам да им го пренесам е прво, знаете, и за да водиш диалог треба техника. Така. Некако не знам и во воспитувањето, можеби ние бевме такви генерации, малце по-диви растевме, бидејќи родителите ни беа родени пред или во војната, така. И тие грубо растени, па пренесува што знае, а многу се жртвува, бидејќи Југославија беше држава која се градеше и тие гледа да изградат и да обезбедат дом за своите деца. И ние бевме растени како со тепачки по улица, со ова, со на женските како машки малце и така. Така. Ама дојде време и тој на ајде, јас ова би сакала да го кажам. Влијанието кое го врши литературата и театарската уметност врз карактерот на еден човек, бидејќи растена така грубо, во втора година добив сцена од Чехов, од ликот Любов Андреевна од Вишновата градина. И тој лик цело време, кога разговараше со другите, разговараше со душо моја, Любов моја, мил мој, миличок мој, душо моја. Лили реков, постојат ли вакви луѓе или не постојат? Ние научени само, ој ти, ваков, таков, нема да ги кажувам изразите. И сега, кога го читав јас тој лик и кога го одиграв, си ставив едно длабоко ветување дека јас, на моите деца, сега имам една кирка, ќе им го пренесам точно ова и ќе се обраќам кон нив со душо моја, љубов моја, срце моје. Убавите и така, зборави. Да, и така ја воспитував и мојата кирка, што еднаш во една прилика со Шенка Колозова се враќавме од И таа во Охридбел гошти. Да, Охридјанка ни стана. Така. Во Нерамнету. Велестово. Да, убаво ме корегиравте, не ми. Велестово. Велестово, да. И се возевме назад, бевме овчаране на тие едни средби што се во Егејска Македонија, многу убав настан и тој да го пофалам. И се враќам и керка ми се јави и јас разговорам, да, срце, да, душо, мила моја, ова, она. И Шенка вика, абе, трет пат те слушам, бе, вика, како убаво разговараш со керка ти. Абе, толку убаво, ете, сакам да ви кажам, дека убава, тоа изврши влијание на мене, еден лик таков изврши. Е, сега јас такво нешто би сакала да им приближам на дечињава,
се она што може да се искористи. Професијата сакале и не врши влијание врз нас. Да, за, бидејќи времето ни е кратко, извинете, ќе ја поздравам секако госпоѓата Шенка Колозова и се надевам во прилика кога ќе биде во Скопје ќе ни гостува. Сања, вие извршивте огромно влијание со иако ми рековте кога разговаравме и ве поканив дека сакате да ја тргнеме настрана. Е, тој точен, но не може да не ја споменаме и не може да не ве видиме пред 30 години Сања на сцена. Ке замолам од режија да го пушта токму тоа што го имаме како тонско парче од Сања. Ех, тој тоше, ех, тој тоше, денес тој пак во ќоше, стои така како трска, а со книга нема врска. Каде се пресоблекуваме и искрено тоа се детски сеќавања што мислам дека ми се едни од ретките што ми се толку јасни, ако затворам очи визијата ми е како сега да ми се случуваат. Тогаш не сум била свесна дека е тоа нешто толку големо, но сега, после толку години, гледајќи како дел од најмали години кажува мојата мајка е Сања Ристич за пеела их тој тоше, срцето ми го обзема, ќе ми препукне од љубов колку ме исполнува и гледам колку тоа не ми значи, а камоли мене да ги гледам своите деца толку да се гордеат и се радуваат. Да оставаме сите значајни работи, не само денеска, туку секојдневно, бидејќи навистина она што го правиме секој ден остава печат зад нас. Ви благодарам што денеска оставивте печат на ова денешно гостување, утринско дружење на Здраво Македонија, секој со својот придонес од она што го прави во општеството и што во една ваква интересна комуникација се надевам дека убаво минавте. Субав поедок подготвен од Сања. Ви благодарам уште еднаш кај јавно. А на гледачите, секој утро им благодариме што се заедно со нас, а секогаш сакаме да донесеме убава содржина. Како што јутрово го започнавме и кажавме дека 25-ти треба да го паметиме по нашиот легендарен Тоше Проевски. Така и ова утро сакам да се подсетиме со извонредна песна токму од него.